Еве, јас ќе се вклучам ако постои можно. Се што слушнав навистина ме става и во мисла, меѓутоа и ми дава радост, бидејќи на некој начин духот действува и прави да го разбираме, нели, не само да го чуеме. Се ова што Иман да го зборуваш и што прочитавме, важноста на заедништвото. Мислам дека луѓето најмногу во самиот старт ги соблазнува и чинот на собирање, на заедничка молитва. Нели, сатаната сака да не одвои, сака секој сам да тера, а знаеме дека кога човек е сам, па дури во било која прилика тоа да е така, нели, од самото развивање на човештво, да речам, ако земеме историски, се собирале племенски за да преживеат. Значи, ова е на некое телесно ниво. Меѓутоа, духовно сака да не издвои, да не изолира, за да може лесно, нели, да бидеме лесен плен. И токму заради тоа најверојатно првата блокада, односно упориште кај човекот кога треба да слушне за Исус, меѓутоа и да дојде да прими сила. Ние знаеме, еве, во групава се околу 40 на луѓе, меѓутоа има луѓе што се уште не дошле да се видиме, да се гушнеме, да примат сила. Точно е дека се прима сила и со молитвите и телефонски и сите овие телекомуникацијски можности што ни ги дал Бог повторно. Меѓутоа, заедништвото е навистина потребно, бидејќи тогаш јас примам најмногу сила кога ќе дојдам лично. И нешто што еве го прочитавме во 3 глава, вели, кога дење или ноќе усрдно се молиме за да го видиме вашето лице, значи се моли апостолот повторно да ги види верниците во таа црква, во Солунската црква, и да го дополниме она што и недостасува на вашата вера. Значи, еднаш спасен за секогаш спасен навистина како концепт не е точен, и точно е дека ние постојано треба да се храниме и постојано да се усовршуваме во Словото, за да можеме да го запознаваме поблиску Исус.